Osnovopoložnik na pozitivizmu teologis kont i to insistira cijelo to poznanje da stane naučno. Ogis Kont je roden 1798. godina, a živjel do 1857. Studiral na Visokota politehnička škola vo Paris. Potom predaval matematike i mehanika i ga kritikuval akademske te krugovi za redostojna naučna politika, kako i za faktot što ne ja prihvaćat njegovata filozofija. Imal težak život, se izdržival od pomošta na kolegite. Svojeto učenje go izložil vo delato Kurs na pozitivnata filozofija. Svojето учење го изложил во делата Курс на позитивната филозофија, Расправа за позитивниот дух, Систем на позитивната политика, Позитивистички катехизам и така натаму. Позитивизмот инсистира на се она што е сетилно дадено, достапно и возприемливо како појава. За човекот е необходно реално знаење кое е потребно да се предвиди, а со тоа и да се действува. Своите идеи за развој на научното сознание, Конт ги објаснува се теоријата за три стадиума на развојот на знаењето. Тие три стадиума се теолошкиот, каде сите појави се објаснуваат со надприродни божествени сили и суштества. Потоа метафизички, каде појавите се толкуваат со поеми, абстракции, кои се сфаќаат како суштина на предметите, например, субстанција, атрибути, својства, ум, душа, живот, енергија, природа. И на крајот позитиве стадиум, кој е период на организирање на општеството, ширење на науките и засврснување на самосвеста. Кај теолошкиот стадиум имаме три фази, а тоа се фетишизам, каде имаме обожавање на предмети животни, политеизам, обожавање многу антропоморфни персонализирани божества и монотеизам, обожавање еден персонализиран бог. За Конт, филозофијата представува систем на единство на отделните науки. Терминот кој го создал Конт за науката за општеството е социологија.